Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан порачал дека актуелната влада треба да ги спроведе предбремените избори, барем судејќи по првичниот извештај на македонската телевизија. Првата објава предпладнаво го носеше насловот «Хан од Вашингтон, предбремените избори ќе ги спроведува актуелната влада». Националниот сервис, кој се финансира од парите на граѓаните, подоцна го промени извештајот по реакција дека токму следнава изјава на комесарот е исфрлена од контекст. I mean, there are some deficiencies. We have to modify the electoral code. We have to see, look into the voters list, and in some other elements. But on the other hand, I have to say, also the last election, like many other elections in the country, in the region, have been monitored by OSCE, and there was, in general, a positive. 24 вести од Европската комисија побара реакција за првичниот текст на јавниот сервис, преку кој во лидот на самиот почеток од објавата се тврдеше дека предбремените избори ќе ги спроведува актуелната влада, бидејќи ОПСЕ на минатите избори даде генерално позитивна оценка. Комесарот единствено го изјави тоа што беше договорено меѓу партиите во четврток, дека ќе има нови избори до април 2016 година, дека ќе има зајакнување на изборните правила и тела со цел да се поправат недостатоците кои беа идентификувани на минатите избори, дека ќе има фасилитирање на владењето на правото и така натаму. Партиите се посветени да ја решат организацијата на владата која би ги подготвила овие избори до идната недела. Вели Коцијанчич за 24 вести, подсетувајќи дека состанокот ќе се одржи на 10 јуни. Инаку еврокомесарот Хан ја повтори заложбата на Европската унија за решавање на скандалот со прислушкувањето на над 20.000 граѓани, за кој опозицијата обвинува дека е организирано од власта. There must be a twofold reaction on that. The one is the political one. That's why we are urging the opposition to move back into the parliament and to address this issue in a thorough and usual political debate in the parliament, to have inquiry committees, etc., etc., but also of course, it's a criminal case. Инаку британскиот амбасадор во земјава Чарлс Гарет во интервју за дневниот утрински весник на прашањето кој ќе биде задолжен за приодниот период и кој ќе ги организира следните избори, одговара дека е екстремно рано да се каже тоа. Поминаа само два дена откако беше потпишан договорот, но сите овие прашања ќе се најдат во преговорите меѓу страните наредните неколку недели, вели амбасадорот Гарет.